И ова утро имаме актуелна тема која што се надевам ќе го задржи вниманието на нашите гледачи, а не најавуваме вака. Славејот од Галични ќе насловен концертот кој утре во Националната опера и балет ќе го одржи Националниот ансамбл за народни игри и песни танец со пријателите во чест на 100 годишнината од раѓањето на неповторливиот глас на македонската народна песна Александар Сариевски, заедно со Дарко Илиевски, раководител на оркестарот во Националниот ансамбл танец. Ова утро разговараме за програмата. Дарко, добро утро. Добро утро. Ситно бројме до одржувањето на концертот, дотолку повеќе сум благодарна што ни излеговте во пресред за разговор и да проговориме малку за програмата, но пред да зборуваме за програмата, сакам малку повеќе да проговориме за ликот и делото на Александар Сариевски, како еден од најмаркантните фигури на македонската песна. Податоците кои што може да се најдат за него велат дека за време на 6 децениското уметничко творештво за себе оставил 400 трајни звучни записи за продукцијата на МРТВ и за многу дискографски куќи кои што само потврдуваат колку голем придонес има Сариевски за македонската народна песна. Апсолутно, мислам да се зборува за Александар Сариевски, тоа мора да оди во насока на најсилните суперлативи. Човекот со своето бисерно грло ја прошири песната македонска на секаден и светот. Тоа што го спомнавте за бројката на создадени снимки, фонограми, само кажува за значајот негов, кажува за тоа како треба да се промовира нашата култура, секако на достоен начин, како што тој тоа го правеше со својот квалитативен израз, кој што е признат не само кај нас, туку имате, јас читав сега работејки ги песните, има многу изданија што се инели од дискографски куќи од поранешна Југославија, коментарите на луѓето од тие краишта се фасцинантни и мене ми се многу драги да кога ги читам, затоа што гледам дека некој друг надвор силно го цени тоа што доајените нашата музика го работеле изминативе децени. И на сево ово што го споменавте, ако додадеме дека токму Александар Сариевски е еден од основачите на Националниот ансамбл танец, причина повеќе за токму танец и пријателите да организираат еден спектакуларен концерт кој што утре ќе се одржи во Националната опера и балет, па докаде се подготовките? Така е, ние имаме таа чест да Александар Сариевски бил дел од доајените кои што биле од оние што го формирале на Националниот ансамбл танец. Во тоа време, исто така, спомнам, биле вклучени и Кочо Петровски, и Тале Огненовски, и Трајко Прокопиев, че силни фигури од македонската музика, кои што ги поставиле темелите на она што сме денеска ние. Оттаму, наша голема чест е што ете, 100 годишниот јубилеј од неговото раѓање ќе го на некој начин одбележиме со преубав концерт, кој што утре ќе се одржи во Националната опера и балет. И како ќе биде организиран, каква е програмата? Да, како што рековте, подготовките се пред крај. Имаме програма богата, но сепак не беше лесно да се одбере што да биде на концертот. Има толку песни, толку убави изведби негови, но се одлучивме за еден репертуар кој што, еве да речем, во најголема мера го отсликува она што е Александар Сариевски. Значи, ќе имаме и гости на концертот, тука ќе ги спомнам Владко Стефановски, заедно во придружба со Дамир и Мери, нашиот оркестар и хор, Наум Петерски, Зоица Лазова, нашите вокални исполнители и првенеца од Сузана Спасовска, Далибор Гиошич, Кирил Митовски, и граорниот кор, кој што ќе се представи со Тешкото, така е, да откривам, ќе биде и отворен концертот. И нашиот оркестар, кој што за оваа прилика малце и го збогатив, имаме помош од наши колеги од Македонската опера и од Македонската филхармонија, така што очекувајте тоа да биде навистина убаво. За оние кои што досега не е слушнаа за концертот, та ситно бројме до него, имаат ли можност да набават билети? Какви се информациите? Јас, колку што знам, имаат уште шанса да набават билети. Билетите се во продажба онлайн, преку купикарта.com. Така што секој што е заинтересиран може да провери и се надевам дека ќе дојде до карта за утрешниот концерт. Александар Сариевски ќе остане запаметен како македонски музички гений кој го пленеше светот со својата песна и овој вид на концерти се убав начин да се оддаде почит на сето она што големите уметници го оставија зад себе. Но колку ние како граѓани и државата од друга страна знае да го почитува и цени она што го имаме како културно уметничко богатство? Па и знае и не знае, да кажам. Што знам, ние во нашите размислувања сакаме да дадеме почит на луѓето кои што биле дел од танец,
А секако се доаѓени на, на македонската музика, во случајот тоа е Сариевски. Во план се слични концерти за доаѓени во наредната година. Оваа година исто така 100 години од раѓањето на Тале Огненовски, кој што исто бил дел од Танец, и ќе гледаме дел од новогодишниот концерт, да го посветиме и на него, со одредени инструментални изведби. Од она што е работа на Танец или план, еве ќе речам дека за до година е 100 години од раѓањето на Васка Илијева. Уште еден доаѓа на македонската музика, која што исто така би сакале концертно да го одбележиме. Тоа значи дека ние, како институција, бараме начин да ги почитуваме оние кои што оставија траги во, во нашата култура, чие дело го негуваме и ќе продолжиме да го негуваме и да го надградуваме. Останатиот, да кажам, дело од обштеството треба секако да се запраша што и како може да помогне да тоа се одржи и да се што повеќе промовира, бидејќи без тоа во минатото немаше да го имаме ова сега. Ги има ли младите на концертите на Танец минатиот период, бидејќи велиме во младите едината, тие треба да ги има, да, да се ги има, за слека ги има, тоа се пред се членови на фолклорни ансамбли, на културно-метнички друштва, кои што во Танец гледаат нешто врвно, што е и вистина, се ака нескромно, но така е. И тоа е добро кога ќе видиме дека имаме млада публика. Ние имаме редовна публика која што е и повозрастна, но младата публика така го шара гледалиштото, да. И тоа е нешто што е убаво. И ја полни сцената, и публиката, и за нас е уште поубав, да кажам, амбиент за музицирање и за играње. Зошто не треба да се пропушти утрешниот концерт? Не треба да се пропушти, пред се заради легатот и оставштината на Александар Сариевски. Пред се заради него и за тоа што тој го направи за македонската песна, и како изведувач, и како автор, и како промотор, и како човек кој што работеше во дискографијата. Така што пред се заради него, секако заради уметниците кои што ќе настапат, тоа се врвни македонски уметници, и секако заради нашиот Танец. И кога ќе се слушне целата оваа програма, вообичаено кога Танец имаат концерти, има стоечки овации, но кога слушнавме целата оваа програма дополнително со пријателите музичари кои што ќе ги видиме на сцената, јас сум сигурна дека ќе ги има стоечките овации. Јас се надевам, практично сум сигурен во тоа, така што уште еднаш ќе искористам приликата да ги поканам сите кои што сакаат да бидат дел од овој концерт, да побрзаат да си набават билет и да се видиме утре во Националната опера и Барт. Благодарам, Дарко, за... Ви благодарам и на вас, што ме следите и што одвоивте време за нашите активности. Ако некој заслужува, тоа е Танец. Благодарам. За сите вие кои што не набавивте билети, ги има уште малку можност повеќе до утре да ги обезбедите истите и заедно да се сретнеме во Националната опера и балет на концерт. А студио, имаме ли прашање?